Добар ден за сите љубители играчи на Лото. Сидом следова извештај за 20-тото коло. Рекнете сидом извлечени броеви во ова коло се 3, 7, 13, 14, 18, 24 и 33. Сидумка нема и во ова коло, шестки има 8, со довески од 80 и 3890 денари. Очекуван фонд за добивка со 7 погодоци во следното коло за лото 7 е над 74 милиони денари. Цифриниот джокер број по 20-тото коло е 1, 3, 5, 7, 7, 3. Шестка нема, петка има 1 со добивка од 102.000 денари. Четврки има 5 со добивка од 10.000 денари. Очекуван фонд за добивка со 6 погодоци во следното коло за джокер е 2 милиони 124.000 денари. Тоа е се за денешниот извештај. Играј лото, играј одговорно.